Поречиси 20 години во ФИОКа, аферата Поштенска банка се приближува до судница. Првиот генерален директор Колес Милевски е прв на листата обвинети. Во негово друштво се и Радко Димитровски, поранешен градоначалник на Кочани и собственик на печатницата Европа 92, неговиот син Владко, Томе Главчев, бизнисмен од Гевгелија која поседува конфекцијата Ноел, адвокатот на оваа фирма Зоран Шуклев и неговиот брат Венци и уште 4 лица. Според обвинителството од 2001 до 2010 година незаконски переле над 9 милиони евра. Клучната улога во трансформацијата на Поштенска штедилница во Поштенска банка и нејзина приватизација според обвинението ја има Смилевски. Во договор со Димитровски и Главчев во 2001 им помогнал преку фирмите Ноел и Европа 92 да станат основачи на Поштенска банка, каде што сопственоста била државна, односно на Македонски пошти. Откако незаконски станале основачи на банката, овозможиле 7 фирми, меѓу кои и нивните, да земат кредити кои потоа допуштиле да не бидат вратени. Обвинетиот КС со внесување на административно-деловниот објект во изградба со пазарна вредност од над 6 милиони евра, кој бил имот на штеделницата, како имот на банката, овозможил значително да се зголеми вредноста на акциите што ги поседувале правните лица на Т, Г и РД и како основачи на банката незаконски да се стекнат со 2/3 од вредноста на административно-деловниот објект или по над 2 милиони евра. Слична била шемата и со останатите обвинети. Се одобрувале кредити без да бидат исполнети условите, а потоа не ги враќале. Обвинението е напишано на над 100 страници со 30 на сведоци, но и долга листа на налози, договори и трансакции, кои се селектирани во 27 класери. Освен за империја и за истрагата Поштенска банка, тогашната шефица на СЈО Катица Јанева предложила спогодување. Наместо да одат во затвор, осумничените да ја платат штетата, а случајот да биде затворен. Но предлогот е одбиен. И година и пол после тој состанок, обвинителот Бурим Рустеми го поднесе обвинението во кривичниот суд. Наскоро ќе се знае дали ќе има и судење.